Нешто ново од Мартија Станојковиќ. Нова песна. Тоа е по баладата «Те сакам». Ја слушнавме и минатата седмица, кога воедно ни беше и премиера хит на Радио Браво. Ја слушам и сега, но сега ќе слушнем и лично нешто повеќе токму од Мартија, која што ми е наша денешна гостинка. Мартија, добар ден, здраво и како си? Здраво, супер, фала што не покани да дојдам. Еве, најправим честитки за ова твое ново парче, нов проект. Јас би сакала лично од тебе да слушам нешто повеќе. Кој всушност е заслужен за ова по баладата сакам? Заслужен е Александар Масевски, кој е комплетен автор на оваа песна. Ја направивме пред околу една година и не бев се уште спремна да ја отпеам, затоа што ми требаше време додека допре нели до моето срце. Песната ја посветив на мајка ми, затоа што, нели, те сакам, секоја сака својата мајка, и решив, нели, оваа песна да ја посветам на неја, затоа што, навистина, многу има направено за мене, и еве, на еден начин да ја вратам дел, многу мал дел за она што го има направено за мене. Кога слушна мајка ти дека песната и е посветена токму на неја, како реагираш? Па реагираше со насмевка, понекогаш и со солзи. Ги покажа емоциите? Така, да, ги покажа, ама, нели, позитивните и среќата и сето она го покажа преку солзи, радосници и преку насмевка која што мене ме исполни. Најубаво нешто што може да и се случи на една мајка е токму да биде дел од посвета на една ќерка, на еден син, еве, доколку зборувам и за деца, јас ќе се пофалам со син ми. Така. Мартија, те сакам. Тоа е, рековте, комплетно авторско дело на Александар Масевски. Тој ги направи музиката, текстот, аранжманот и продукцијата. Која отсвири акустичната гитара, која што е многу убаво се слуша? Иле Спасев? Да, Иле Спасев. Знаев. Иле Спасев ја отсвири акустичната гитара. Навистина дава еден, како да кажам, еден филинг на песната, која е поразличен од нели, обичните балади. Беше идејата на Масе да стави акустична гитара во песната и навистина ми се допадна и затоа не ни коментирав дали сакам, дали не ќам. Реков Масе, што сакаш прај, за да песната биде супер, твое дело е, слободно направи го како сакаш. Само ми е битно јас да звучам добро, нели? Да се покажам во најдобро светло, да. Имаш и верба во Спасев, така што немаш. Така, да, секако. Еве вака, слушнавме за авторите, за изведбата, за текстот, но за оваа «Те сакам» имаш и видеоспот. Да. Ајде за него да кажеме нешто повеќе. Видеоспотот го направи Мелен продукција, Огнен Шапковски. Навистина се дадоа целосно, со целото срце, душа, љубов. Навистина се потрудија многу спотот да биде поразличен од другите. И направивме нешто што навистина сум горда, нели, што е, нели, моја песна. Каде се снимаше спотот? Спотот се снимаше во на две локации, во нивното студио и во една како, мислам дека е гаража, нешто така е. И ние, односно тие го спремија целиот сет, буквално не се гледа кај си. Има делот со дождот, кај што изгледа дека сум надвор, всушност стоја внатре со дим машини, со цела инсталација за дожд. Навистина беше многу убаво искуство. Ќе се заблагодарам и на нив што се потрудија целосно и што безрезервно ги дадоа своите сето она што може да го направат, го направија и навистина еве. Thank you. Значи, спотот веќе може да се види на YouTube каналот. Така, на мојот YouTube канал, Мартија Станојковиќ. Напишете «Те сака Мартија», нешто така, сигурно ќе ви излезе. Па ставете лайк, subscribe. Видете нешто така. Да. Еве, откривме за ова твоја соработка со Александар Масевски, но мора да потенцираме дека со овој композитор не ти е прва соработка. Така, со Масе работиме, ние нонстоп и вака и се дружиме приватно, мама и тато со Маси и со Билјана. Се најдовме многу блиски и навистина имаме некој... тој навистина знае да ми помогне и да, нели... ме упати во кариерата. Се уште јас сум дете и не сум изградена како... Ама некако изгледа дека ти го и погодува вкусот. Да, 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 ми го погодува вкусот. Тоа е тоа. И Масе знае како, нели, да доближи песната до мене.
имам за Евровизијата, нели направивме Love Will Eat Our Way. И... Ја слушаме во моментот. Така? Да. Супер. И I Don't Know Your Name, која е на, исто на Масе, но е на англиски јазик, инако е направена од страна Масе. И еве трета песна, балада, па ќе видиме во идината. Ова песна што ја слушаме, Love Will Eat For Our You, Way. Our Way. Така, Сонија, ти настапи на јуниорскиот Евросонг, што беше, мислам, пред две години? 2016-та. Да, 2016-та. Да, кога што ја представуваше Македонија. Така. Како се пласираш? Се пласирав 12-та. Не бе во топ 10, но да бидам искрена, местото не ми беше предизвик јас да одам, нели, на Евровизија, на детската Евровизија. Мене беше за искуството и за да го видам целиот, нели, како тоа се оди. Ме интересираше всушност како е надвор од Македонија. Имам оден, нели, во Пинк, тоа е во Србија, но сепак сака да видам малку на пошироко, нели, Евросонг во Европа, па доаѓаат и од Австралија, мислам, наистина е, да, да кажам, баш на светско ниво. И убаво искуство е, навистина местото не го ни гледам дека сум 12-то, затоа што знам колку се потрудивме сите ние како тим да сработиме нешто што ќе биде убаво за гледање и пријатно, и се надам дека успеавме во тоа. Веднаш по ова парче следува уште едно парче кое што авторско дело е токму повторно на Александар Масевски, I Don't Know Your Name. Така. Ке го слушнеме во позадина, додека ние си муабетиве тука и додека, еве, те прашувам за тебе во твојата, еве, млада музичка кариера. Со так. Дека си навистина многу млада. Не сакам да кажа малечка. Па, добро, и малечка само, мадор. Млада. Млада. А колку песни имаш до сега реализирана и спејана, твои лични? Јас имам 6 песни, од кои 3 се излезени. Останатите 3 ги направивме со американска продукција, кои ќе ги оставам така за изненадување, но затоа што... Дали ова е ексклузивна вест за нас? Да. Одлично е, благодарам. Да, нешто што ќе биде навистина преубаво и прекрасно, еве, нема да коментирам ништо во врска со тоа, само ќе кажам дека се американски песни, од американска продукција всушност. И тоа е тоа, 6 песни, 3-те ги имате слушнато, 3-те се во тајност. Ке ги слушнеме понатаму која ќе бидат објавени. Така. И вака, јас некако забележувам, имам впечаток дека многу повеќе сакаш да пееш на англиски јазик. Точно. Да? Тоа е вистина, да, затоа што паралелно со македонскиот од мали нозе со сестра ми. Еве да го поздравам брат ми, тој прави моментално лајв на мојот фанпејдж на Facebook. Филип, здраво. Поздрав, Филип. Со сестра ми Елена. Заедно учевме, мислам, таа ме учеше англиски уште од мојата, нели, најрана возраст, заедно со македонскиот, и прво ја научив латинската, нели, азбука, тоест, како се вика тоа? Латиница. Латиница, да. На тоа мислиш. И после ја научив кирилицата и некако англискиот јазик повеќе го чувствувам како мајчин, отколку македонскиот. Но сепак, нели, си учам јас македонски и паралелно англиски. И затоа некако сакам да пеам повеќе на англиски, затоа што некои чувства и емоции повеќе знам да ги изразам со англискиот јазик, отколку со македонскиот. Не знам зошто е тоа така. Се надевам дека ќе се смени. Не знам. Добре, еве, откриваме се. Барем и на македонскиот да знам. За тебе. Да ги искажам моите чувства, да. Мартија, дали во најскоро време ќе имаме доволно песни за CD? Па се надевам дека да. Имаш нешто такво во план? Да, имам во план. Немам нешто конкретно да сега да соопштам дека тој период ќе излезе некој албум или CD, мојот прв албум или CD. Би било убаво. Ќе се потрудам да постигнам, нели се. Јас секако си работам со мојата менторка и менеджерка Ивана Свилар, заедно, нели, таа ми помага со развојот на вокалот, сценскиот настав, буквално за се се грижи за мене. Еве, поздрав и до неа, навистина огромна подршка. Еве, кога веќе споменавме, ајде, сите барем од твојот тим кои што се грижат за тебе, да ги споменам. Од шминка, фризура, кореографија, така, ајде. Па што да не. Кореографија се погрижи Бојана Додевска од Dance Team Fusion. За шминката Мартин и Небојша, кои ме направија да изгледам, вау. За косата се погрижи Ивана и мама. Затоа што говориме за последниот спот, нели? Да, за последниот спот. Се потрудија, Мартин се исто потруди да ми ја направи косата така малку по меси.
А мама Ивана тие беа буквално со спреови, со ластичиња, со шноли, ми ја направија косата на вистина каква и да беше, тие ми ја направија косата. И ти се допаѓаш? Да, ми се допаѓаше секако. Па да не ми се допаѓаше, немаше да ја правам така. Ке ја сменав. Еве, го дознав ми тимот, па може би па и ние ќе го употребиме, па зашто да не, ќе ни излезе во пресрет. Да. Зашто да не? Ете така, си помуабетивме, убаво ми беше, откривме некои детали вака што се случува сега во твојата кариера, тоа не те прашав. Што работиш моментално? Моментално... Знаеме дека си на лете распуст, дека уживаш, се шеткаш? Па, мене ми е секогаш вака со интервјуа, со промоции, нели на нешто ново, сега моментално за спотот и за песната. Убаво ми е, сега денеска сум интервју, после ќе идам да пробам на канал 77 сум на друго интервју. Во вторник, не знам која време искрено да кажам. Се грижи друг да. За твоите ангажмани изгледа. Така, мама. Мамаџер. Треба да пробам некоја проба со гитаристот и така. Се ми е со ангажирана сум нонстоп, но навистина сум среќна поради тоа. Мислам дека се уште е рано со свирки вечерни или имаш? Не, се уште немам, но ќе биде. Ќе биде за некој време. Сигурно. Епе, Мартија, уште нешто да не откриеш? Што не те прашав, а сакаш сите да знаат? Гладна сум. Леле, јас мислам дека стварно не треба да ја задржам. Ајде, тогаш кога си гладна, одиме некаде на ручек. Ајде. Ти благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.